Почитувани граѓани, почитувани медиуми, најдовме уставно издржано решение со кое нема да пораснат платите на функционерите. Пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз, заедно со коалицијата, денеска поднесе измена на сите закони со кои се регулираат платите на сите избрани и именувани функционери. Со измените на законите, постоечките коефициенти на плати се намалуваат, со што платите на сите избрани и именувани функционери нема да пораснат. Пратениците на Социјалдемократскиот сојуз, заедно со коалицијата, поднесоа измени на шест закони. Законот за плата и други надоместоци на избрани и именувани лица, Законот за пратениците, Законот за платите на членовите на Советот на јавните обвинители, Законот за платите на судиите, Законот за платите на јавните обвинители и Законот за платите на членовите на Судски совет. Сите по скратена постапка. Бидејќи Уставниот суд ја укина фиксната основица, ова е единственото уставно решение. Потенцирам, пратеници, министри, градоначалници, директори, судии, обвинители, сите избрани и именувани лица, или околу 1060 лица, се опфатени со овие законски измени и за нив нема да има зголемување на плати. Очекуваме поддршка од сите пратеници во Македонското собрание. Со давање на поддршка ќе се манифестира одговорност од сите, токму онаква одговорност како што манифестираме ние од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Сите да покажеме солидарност и да ги поддржиме овие законски измени, а парите, наместо за поголеми плати на функционерите, да завршат кај граѓаните. Со Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во изминатите години растат платите и пензиите, повеќе пари завршуваат кај граѓаните. Просечната плата достигна историско највисоко ниво од 40.000 денари и ние така ќе продолжиме. Економските политики на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија значат пред се одговорност. Значат поголеми плати и повисок животен стандард за граѓаните. Повелете дали имаме прашања.